Ќе се вработуваат анестезиолози, офталмолози, педијатри, ортопеди, психијатри и радиолози. Штипската клиничка болница го распише огласот за вработување на 19 специјализанти. Огласот ќе трае пет работни денови, а заинтересираните кандидати треба да имат завршено медицински факултет, положен стручен испит и лиценца за работа издадена од Лекарската комора. Со овој оглас, најголемиот здравствен капацитет во источниот дел на државата полека ќе го решава недостатокот од кадар, проблем со кој се соочуваше последните неколку години. Со овие 19 души, 19 вработувања, релативно ќе биде задоволен бројот. Доминантно следно вработување, дефицит голем што го има во болницата е на средниот персонал. Значи, недостаток има голем на медицински сестри, болничари и хигиеничари. Во наредниот период се очекува да биде распишан и интерен оглас за специјализации на веќе вработените лекари по општа медицина. Дополнително ќе се бара и решение за оние вработени кои се на договор на дело. Во моментот имаме по договор на дело 42 вработени. Во моментот ја чекаме согласноста за продолжување на тие договори на определено време и треба во преговори со Фондот за здравство да се размислува, ако може евентуално и ако има средства, да трансформираме некој дел од тие на неопределено. Но тоа е сѐ во преговори. Штипската клиничка болница има потреба од околу 130 лекари, медицински и технички кадар. Најголемиот одлив на кадар во изминатиот период беше во приватните болници во странство.